Поздрав до сите слушатели на ЕСИ Радио. Јас сум Љубиша Андоновски, вие сте со емисијата Шах со Љубиша Андоновски. А денес ќе говориме, а и исто така следната емисија, за поранешниот светски шампион, седми во историјата на шахот, Василий Василевич Смислов. Не треба посебен повод за да го имаме и Смислов во нашата емисија, но да кажеме дека минатиот месец, на 24 март, навршија 100 години од неговото раѓање. Смислов е една исклучително колоритна фигура, поранешен светски шампион со исклучително долга шаховска кариера. Значи, тој ќе наполни 89 години, 2010 година и следниот ден, значи ќе почине, значи исклучително и долг живот, но се до пред крајот на својот живот, значи е шаховски активен. Последните 10 години во својата дача постојано, значи, решава и компонира шаховски проблеми, значи шаховска поезија, а неговите почетоци започнуваат некаде со навршувањето на мечот, историскиот меч помеѓу Александър Алехин и Раул Хозе Капабланка 1927 година, имено Смислов роден 21 година. И токму тогаш значително расте интересот за шахот заради тој меч, за кој што долго време ќе се говори и кој што исто така има свое значајно место во историјата на шахот. Би рекол, јас се сеќавам дека кога бев дете, 1972 година, мечот помеѓу Боби Фишер и Борис Спаски, играм во Рејкјавик, исто така предизвика големо внимание и мислам дека мојата генерација, каде што имаше многумина, кои што се надпреварува и многу од таа наша генерација станаа мајстори, интермајстори. Значи, големо влијание имаше токму мечот помеѓу Фишер и Спаски, значи една огромна популаризација на шахот. Инаку Смислов ќе го има својот татко кој што е силен првокатегорник и чиј тутор бил самиот Михаил Чигорин за свој прв учител. Значи тој ќе научи да игра на таа 6-годишна возраст и значи благодарение на својот татко и на библиотеката домашна ќе почне да учи шах. Интересно за него е дека тој нема веднаш да се надпреварува, туку неколку години само ќе учи и ќе студира шах. Првата книга со која што ќе се сретне, тоа е зборникот на избрани партии на тогаш би рекол току-што станат шаховски шампион Александър Алехин, неговите избрани партии во периодот 1908 до 1923 година. Но и потоа ќе чита се што има во татковата библиотека, а понатаму нели и ќе следи се што може да најде и да студира. Значи, Алехин му бил број 1, неговите партии без кои што му биле, значи, постојана тема за студирање. Инаку Смислов повторно под влијание на својот татко, долго време ќе студира прости, така наречени прости позиции. Тоа всушност не се прости, буквално земено, туку поедноставни позиции со малку фигури на таблата, така ќе ја научи особеноста на шаховските фигури. Ќе може длабоко да проникне во тајните на шаховските фигури, кога одредени фигури се многу силни, на што се способни и кога се безпомошни. Значи така, тоа ќе биде прв чекор кон таа хармонија шаховска кон која што тој се стремил цел живот и која што во голем степен е постигнал. Инаку на 17 годишна возраст, 1938 година ќе стане младенски шампион на тогашниот Советски сојуз, а истовремено ќе го подели првото место на шампионатот на Москва и веќе 38 година ќе стане, значи, познат на широко во Советскиот сојуз. 1940 година на 12-тиот шампионат на Советскиот сојуз ќе
го освои третото место, а веќе следната 1941 година на тој апсолутно така наречено првенство на Советскиот сојуз ќе биде трет позади Ботвинек и Керес, и за тој резултат ќе го биде присвоена титулата велемајстор, значи на 20 годишна возраст. Во бојните години исто така е активен, се до своето, така што веќе 1946 година, односно 1945 година ќе одигра на втората табла за Советскиот сојуз, ќе игра со самиот Самуил Решевски и ќе го победи со 2-0 во тој познат меч во Телеграф, кој што се играл веднаш по завршувањето на Втората светска војна. Исто така ќе дебитира на меѓународната сцена во Гронинген, кој што практично ќе биде квалификацијски турнир за учество на меч турнирот за светски шампион, каде што токму едно место се било потребно да се освои, затоа што другите 5 учесници биле веќе познати и Смислов успева да биде веднаш зад Ботвинек и Еве, кои што веќе биле учесници на тој турнир, така што уште 48-та година тој ќе игра на тој меч турнир и ќе помине добро, ќе заврши значи веднаш зад Ботвинек. Значи една одлична кариера, ќе зборуваме нешто повеќе за неговите резултати и во следниот коментар. Денеска ќе погледнеме 3 партии од неговото богато творештво, и кога се работи за такво обемно творештво, значи многу е тешко да се одберат неколку партии, но јас себе за првиот овој денешен коментар решив да издвоив поточно 3 партии и играни во 3 декади, нели, 40-тите, 50-тите и 60-тите години, со многу силни противници се разбира, каде што ќе видиме дел од творештвото на Смислов, творештво кое што е денес, нели, дел од светското шаховско наследство. Самиот јас во својата библиотека имам 3 книги од Смислов. Првата и најстарата, таа е Изброени партии од Смислов, тоа е старо издание, значи печатено 1952 година. Физкултура и спорт во Москва, каде што има 60 на негови партии, значи една стара книга на руски јазик, Избрани партии. Потоа книгата во таа серија за големите шампиони, значи руска серија в поиска хармонија, што би рекол стремеш кон хармонија од Смислов. Тоа се исто така негови партии со негови коментари, прекрасна книга, значи најтопло ја препорачувам. Смислов не дава долги варијанти, тој значи ги објаснува сите важни моменти во партијата. И исто така последната книга што ја носам тука практично, тоа е Смислов наука како да се победува. Исто така книга со негови коментари, каде што таа книга е концепирана значи според теми, разни теми, завршници, контранапад, теоретски дуели, директен напад и така натаму, затоа што Смислов како прочен истински шампион играл добро во сите фази на партијата и играл, значи бил all-round играч, значи бил се играл подеднакво добро. Но зашто имал толку долга кариера, именно тој ќе игра 3 меча за светски шампион, 54-та, 57-та и 58-та година, трите со Ботвинек, со неговиот животен противник, а титулата значи ќе ја освои 1957 година во својот втор обид, првиот меч завршува нерешено. И не само тоа, туку тој 50-тите години, 53-та и 56-та година е прв на тој меѓузонски турнир, односно турнир на кандидатите, каде што само првиот го предизвикува светскиот шампион и тој подвиг ќе го направи Смислов 2 пати, и 53-та и 56-та година. 53-та година, значи со резултат 18 од 28 партии, тоа одличен резултат.
И што всушност ќе му даде реноме како најдобар турнирски играч во 50-те години, особено тие 5-6 години, значи Смислов бил непобедлив. Огромната, неверојатно добрата шаховска интуиција што ја имал, значи чувството за хармонија ќе му овозможи да игра без голем напор, но со одличен ефект. Значи тој просто не ни трошал многу енергија во своите партии за да постигне таков резултат. Секогаш кога требало точно да се пресмета долго, да се пресмета остро, да се игра, го правел тоа. Но од друга страна има такви позициони партии кои што изгледат многу лесни, но всушност тоа е би рекол, близкост до идеалната шаховска игра. Но да оставиме нешто и за следниот коментар, каде што ќе зборуваме повеќе за долгата кариера на Василий Смислов. Сега кажавме само неколку работи, а сега ќе одиме на шаховската табла да покажеме 3 партии од неговото творештво. Прво ќе погледаме партијата помеѓу Василий Смислов и Самуил Решевски, партија од големо турнирско значење. Имената е играна на турнирот во Хаг и Москва, турнир на петмината, кој што требаше да го донесе новиот светски шампион, а тој ќе биде Михаил Ботвиник. Но во моментов кога се игра оваа партија, значи Решевски представува закана за Ботвиник затоа што има половина поен помалку и игра со младиот Смислов. Смислов се отвори со својот прв потек E2, E4, а Решевски се бранеше вообичаено со потегот E5, по коњ F3, коњ C6, ловец B5, A6, ловец A4, D6, имаме така наречената подобрена варијанта на Штајниц во шпанска партија. C3 е изборот на Смислов на ова место. Други популарни потези се ловец зема на C6, мала рокада или D4. По C3 коњ G E7, D4, ловец D7. Гледате, црниот ќе се закрепи на точката E5, затоа ќе ги води сите фигури натаму. По ловец D7, ловец B3, сега белиот има закана, коњ G5, затоа прво H6 и се Смислов продолжува со коњ BD2. Покасно во неговата кариера тој ќе одигра и коњ H4 на ова место, исто така многу интересен потек. По коњ BD2, коњ G6, коњ C4, ловец E7, мала рокада. 10 потези. Играта на белиот, па и на црниот, до тука се јасни. По оваа партија, потегот мала рокада ќе загуби својата популарност и актуелност, ќе се појави друг потек, затоа што ова е една од тие партии каде што тешко се наоѓа грешка. Обично и во партиите на Смислов, многу често неговите противници не знаат зашто ја загубиле партијата. Значи не може да најдат каде направиле грешки. Ловец G5 е потегот кој што заслужува внимание на ова место, со цел, значи да замени, ако белиот земе коњ G5, H5, со цврсто држаната точка E5 ќе се обиде да направи напад по H линија. А на ловец G5 коњ E3, тогаш ловец зема на E3, ловец зема на E3, мала рокада. Но во оваа партија црниот игра сосема природен потек, мала рокада, коњ E3. Гледате, овој коњ од D2 на C4 на E3 веќе 3 потези одигра, но веќе е подготвен и на D5 да дојде, што наскоро ќе го направи. Сега доколку топ е 8, тогаш коњ F5 и на ловец F8, ловец C2, мала предност за белиот, црниот игра логично ловец F6, значи се е насочено да држи на E5, тука има дополнителна одбрана на главната точка, да може некој од другите фигури да биде слободна за акција. Коњ D5 и сега Решевски греши, ама таа грешка само со филигранската игра на Смислов ќе се види дека е практично сосема природен потек топ е 8, дека е погрешен.
Што беше добро да се направи тука во оваа позиција? Црниот требаше да одигра ед4, но тоа некако не кореспондира со целата негова претходна игра, а тоа е да се држи точката, централната точка е5 и сега одеднаш да се даде, нели, по ед4, коњ d4, топ е8, ловец c2. Белиот има повеќе пространство и од тука имала предност. Но ќе се согласите дека топ е8 е сосема логичен потек. Да видиме како тоа се смислов ќе ја третира оваа позиција. Тој прво игра точен потек d зема на e5. Се симнува напнатоста во центарот и сега Решевски зема со ловец на e5. Тој всушност не можеше да земе со пешак на e5 заради потегот кој зема на f6. Гледате сега тој ловец на d7 виси, значи затоа не може да земе дама f6, што инаку црниот би го сторил. Токму заради положбата на ловецот на d7. Значи ќе мора да земе gf, а тоа значи дека црната позиција е стратегиски загубена. А по коњ од g на e5, белиот би заменил еден коњ зема на e5 и на ловец e5 f4, темпо го напаѓа ловецот и на ловец f6 го има силниот потек e5. Гледате, по точката e5 е контролирана 4 пати, а белиот брани само еднаш, но сепак прави продор со потегот e5. Сега повторно на d5, повторно коњ f6, па на gf6 дама h5 со решавачка предност, а на ловец e7, црниот за жал мора назад, тогаш дама h5. Точката f7 е многу слаба, ловец e6 и сега ловец e3, за на d зема на e5, топо да на d1. Сите белите фигури стигнаа на важните полуња да дојдат. И сега, например, ако црниот земе f4, тогаш би следало коњ f4, се открие напад на дамата и на ловец d6, коњ зема на e6, f6 и ловец h6. Со решавачки напад. Gh6, дама g6 и топ f7 и белиот ќе матира. Значи во критична позиција d5, точен потек од Смислов и Решевски игра ловец зема на e5, коњ зема на e5, d5, дама f3, ловец e6 и топ d1. Гледате како хармонично стоат белите фигури. Одличен централизиран коњ на d5, кој што не може, нели, да не биде отстранет. Власт по делинијата и два ловци. Значи, јасна предност, убава предност, да видиме како мајсторски ќе игра Смислов оваа позиција понатаму. Ловец зема на d5, топ зема на d5, дама e7 и сега одличен потек дама f5. Гледате, се заканува со топ d7 да влезе. Повторно, ако дама e6 повторно топ d7, значи дама e6 не спречува топ d7, а црниот не може директно да се спротистави со природниот потек, да речеме топо да на d8, заради ударот ловец h6. Каде од никаде се појави овој ловец h6 и на gh6 топ d8 и на топ d8 дама зема на g6 шах, поради тоа што f пешакот е врзан. Затоа по дама f5 црниот мора да парира со коњ f8, а белиот ја развива и последната неразвиена фигура, тоа е ловецот, кој што доаѓа на природното поле e3 и се сака да дојде и на c5, коњ e6, топ од а на d1, повторно топ d7 сака, топ од е на d8 и сега откако ги постави сите фигури на своите оптимални полиња, белиот игра пешачки потек. Тој се разбира дека е на возачкото место и сега игра потек G3. Со овој потек прави вентил за собствениот крал и го ограничува коњот од E6.
Значи игра на ограничуване. Затоа што црниот многу тешко може да најде прифатлив потек. Сега црниот се решава дека е најмала цена да остане со заостанат пешак, за да го намали притисокот на белиот по D линијата е игра топ D6. Сега ќе се смени пешачката структура, белиот зема на D6, C зема на D6 и игра потек дама G4, напаѓа на H6, крал H8 и повторно одличен потек ловец B6. Со овој потек тој го контролира полето D8, сега едноставно сака да го нападне за останатиот D6 пешак со следните два потези топ D2 и дама D1. Да земе чист централен пешак. Како тоа да се спречи? Конј B8 со идеја конј D7 и да го избрка тој ловец, но сега своевремена замена. Ловец зема на E6. Црниот мора да земе со пешак F6 и сега одличен потек, многу не очекува. Прекрасен потек дама H4. Значи единствената фигура која што го брани пешакот на D6, слабиот пешак на D6, тоа е дамата од E7 и затоа белиот сега сака да ги замени дамите и да дојде во добиена завршница. Сега ништо повеќе не зависи од Решевски. Дама D7, дама D8, шах, дама зема на D8, ловец зема на D8, конј D7 и сега ловец C7. Сега ќе видиме дека Решевски ќе се брани одлично, но оваа позиција е загубена. И Смислов ќе покаже врвна техника, а Смислов секогаш бил, значи, еден од шахистите од кои што сите учеле како треба да се играат. Прости, така наречени прости позиции, односно завршници. Конј C5, топ зема на D6. Сега ако конј E4, тогаш топ E6, значи подобар потек игра Решевски, топ C8 го напаѓа ловецот, ловец B6, сега конј A4, топ зема на E6, конј B2, топ зема на E5. Сега Решевски повторно игра најдобро, конј C4, доколку земеше со топот на C3, ќе следеше ловец D4 со напад на топот, топ C2, единствен потек и топ E7. Затоа конј C4, топ E6, конј зема на B6, топ зема на B6. Сега имаме топовска завршница, каде што белиот има два пишаци повеќе, но главно е што има 4 на 2 на кралското крило, тоа значи во перспектива 2 обрзани. Инаку Смислов исто така играл прекрасно и топовски завршници, има една книшка со своји топовски завршници, многу поучни, а исто така една од најпознатите книги напишани за топовски завршници, тоа е книгата од Смислов и Левенфиш токму на оваа тема. Да видиме како во практична партија Смислов ќе реализира оваа топовска завршница. Значи по топ зема на B6, топ зема на C3, топ B7 и сега топ C2. Гледате сега А пешакот не му е важен на белиот, че тој секако би е загубен, туку овие 4 на 2 ќе победат, тој на А6, а слободниот пешак на црниот не е страшен. H4, топ А2, крал Г2, А5, H5, ја фиксира структурата Г7, H6, А4 и сега топ А7, топот позади слободниот пешак, според старото добро правило на доктор Зигберт Тараш, дека топот секогаш треба да стои позади слободниот пешак, без разлика дали се работи за својот или за противничкиот. Крал Г8, Г4, А3, крал Г3. Сега, ако црниот игра топ
А1 и А2, тогаш белиот ќе го држи пешекот на вториот ред и со кралот ќе дојде до полето F5 и понатаму E6 или G6. Затоа Решевски се обидува да го замени А3 за Е4, но тоа нема да му биде дозволено. Значи по топ Е2, крал F3, топ А2, крал Е3, крал F8 и сега белиот F3, топ А1, крал F4. Сега ако игра црниот пас потек, тогаш белиот би одиграл крал F5 па F4. Затоа А2, за да не може белиот да напредува со кралот. Сега доколку кралот оди напред, тогаш топ F1 се разбира. И ќе биде заменет F за А2, што белиот се разбира не сака, току белиот продолжува со Е5. Сега црниот мора да игра потек со кралот. Тој има два потези, крал Е8 или крал Г8. Со топот не може да игра, ќе го загуби пешекот на А2. Во партијата е крал Г8, но ако играше крал Е8, тогаш крал F5 и на единственото топ F1, топ А2 зема, топ F3 и крал Е6. Гледате. Сега се заканува мат, топ А8, единствен потек крал Д8 и топ А7. Повторно имаме трансформација на предноста, сега белиот ќе ги земе двата слаби пешаци на Г7 и H6. Значи по Е5 црниот игра крал Г8, следи крал F5, топ F1, топ зема на А2, топ зема на F3 и сега крал Г6. Сега сака топ А8, за добиена пешачка завршница. А доколку црниот игра топ F8, тогаш топ А7 се разбира. Од тука крал F8, топ А8 шах, крал Е7 и топ А7 шах. Со следното земање на Г7. И во овој миг, значи, Решевски се предава. Значи, една прекрасна партија одиграна од Василий Смислов на турнирот, меч турнирот за светски шампион во Хаки Москва 1948 година. Втората партија што ќе ја видиме во денешниот коментар. Василий Смислов со Михаил Ботвиник играше 3 меча за светски шампион. И вкупниот резултат е 18-17 во победи за Смислов, значи првиот меч заврши нерешено. Вториот го доби Смислов и стана светски шампион 1958 година. А третиот меч 57 година, а третиот меч 58 во реваншот загуби 2 разлика, но ова е партија од првиот меч кој што ќе заврши, што игран во Москва 54 година и заврши нерешено 12-12. Да видиме ова 14-тата партија од мечот, каде што Михаил Ботвик со бели фигури, а Василий Смислов е со црни фигури. Партијата тече вака: D4, конј F6, C4, G6, G3, ловец G7, ловец G2 и сега мала рокада. Тоа е прво изненадување за светскиот шампион Ботвиник, затоа што Смислов постојано и цел живот ја имаше на репертоарот Гринфелдовата индиска одбрана, каде што имаше многу своји значајни идеи, многу придонесе во историјата на шахот со Гринфелдова индиска одбрана, како и со многу други отварања. Разни системи во шпанска партија, во одбрана на Нимцович, исто така многу во словенска одбрана. И да не редам понатаму, значи речиси нема отварање кој што го играл Смислов каде што нема свој придонес со некои своји идеи. А понекаде и цели системи. Но во оваа партија тој се решава за кралско индиска одбрана и ќе следиме една крајно возбудлива и интересна партија со несиметричен материјал. Значи по мала рокада, конј C3, D6, конј F3, конј BD7, мала рокада E5, E4, C6. Доаѓаме до една класична позиција, би рекол табија во фианкетната варијанта на кралска индиска одбрана, каде што белиот главно ги игра или потегот H3, значи со кој што го пази полетот G4, за да може ловецот, например, удобно да го развие на E3. Значи се води битка околу
најважни полиња се и околу полињата D4 и E4. Значи, ако белиот успее да го сочува својот центар, да се консолидира, тогаш ќе има долготрајна предност. Црниот пак има помалку простор, но затоа има многу динамични можности. И од тука секојаш е возбудливо да се гледаат овие кралско-индиски битки. Познати потези значи се H3 и B3, но ботвиник прв пат, така има играно и ботвиник, но прв пат, значи токму во оваа партија тој го бира продолжението ловец E3. Но Смислов ќе видиме реагира одлично. Тој веднаш игра конј G4, го напаѓа тој ловец доаѓа на G5, ја напаѓа дамата, а дамата доаѓа на B6. Гледате, врши притисок на D4 и на B2. Сега H3. Сега се разбира дека белиот би победил во таа битка доколку црниот отстапи со коњот, но е зема на D4. Важен меѓупотек, значи на напад, црниот одговара со напад. И по коњ А4, дама А6. Гледате, коњ на А4, понатаму ќе биде фатен со Б5, Х зема на Г4, белиот нема подобар потек и сега Б5. Како да продолжи белиот? Сега тука тој може да земе квалитет на два начина, но црниот ќе има богата контраигра. Во партијата е коњ зема на D4, но например ако играше потек C5, тогаш D зема на C5, коњ C5, коњ C5 и по ловец E7 со двоен напад коњот доаѓа на E6. Гледате, црниот има квалитет помалку, но има два ловци, силен слободен на D4 и белиот има кралско крило ранливо, црниот има богата контраигра. Исто би се случило доколку играше по B5 ловец E7, тогаш топ E8 и на ловец D6 Б зема на А4. Па по коњ D4, коњ E5. Во оваа варијанта, значи белиот има силен ловец на D6, но црниот има пак коњ на E5 и притисок на G4, така што повторно шансите се за двете страни. Како и да е, во партијата по коњ D4 зема, црниот го враќа привремено жртвуваниот материјал со Б зема на А4 и сега следи уште една низа на форсирани потези, коњ зема на C6, дама зема на C6, E5. Гледате, привремено сега белиот жртвуваше коњ за да отвори долгата диагонала, затоа што црните тукови се уште не се поврзани, тој топ на А8 виси, но Смислов сето тоа предходно го пресметал, дама зема на C4, ловец зема на А8, коњ зема на Е5. Сега се задржиме малку на оваа позиција да видиме. Имаше многу тактика, многу удари взаемни. Сега црниот има два ловци, силен коњ на Е5, но има квалитет помалку. Белиот од своја страна има два ловци и 5 пешаци, а црниот има 6 пешаци, но сепак овие на А линија му се удвоени. Но проблемот кај белиот е тоа што тој пешак на Г4 виси, што кралот нема е толку сигурен, а и на Б2 исто така тој пешак е почувствителен, би рекол, дури од тој на А4 кај црниот. Сега доколку земеше на D6 белиот, тогаш ловец Е6 со напад на ловецот и по ловец Г2 дама Г4, повторно со силна компензација за квалитетот, за кој што црниот има еден пешак. Да повторам. Топ C1 ја напаѓа дамата, дама B4, сега добар потек А3, повторно ја напаѓа дамата, за да го замени пешакот B2, кој што е почувствителен, тој на А4, дама зема на B2, дама зема на А4 и сега повторно ловец B7. Гледате, црниот сака да го смени тој ловец, кој што го брани кралот, практично, единствен кој што го брани кралот, кој што заради отсуството на Х пешакот и поставата на пешаците на F2 и на G3, значи беше ловец кој што му ги бранеше белите полиња околу кралот. Сега тука ботвиник ќе размислува 20 минути
но некој може да го најде вистинското решение на оваа нималку лесна загадка како треба. Тој дури во анализите ќе најде дека требал да земе на B7 и по дама B7 да игра топ C3 и дава уште една долга варијанта ботвини која што ние нема да ја гледаме, каде што тој ќе има одредени шанси на реми или добри шанси на реми. Но тој игра топ B1, ја напаѓа дамата, која што нема да отстапи, ќе видиме. Конј F3 шах, крал H1 и сега ловец зема на А8. Топ зема на B2. Сега уште еден меѓупотек, конј G5, откриен шах од ловецот од А8. Крал H2, уште еден шах, конј F3, крал H3 и сега ловец B2. Сега повторно имаме несиметричен материјал. Именно црниот има 3 лесни фигури за дама, но тука е важно што има уште една борбена единица црниот, а тоа е топ, кој што ќе им помогне на трите лесни фигури да создадат матна мрежа околу белиот крал и тоа Смислов ќе го направи уметнички, ќе го изведе на највисоко можно ниво. Имено неговата книга Хармонија во шахот најдобро говори за неговото шаховско кредо, нели? По ловец B2, белиот зема на А7, дама А7, негова единствена шанса е овој слободен А5 шах. Но ќе видиме дека до тоа нема да дојде. Значи до таа опасност. Белиот ќе биде бавен. Сега, одличен потек, ловец Е4, централизација. А освен тоа, за да се активира топот, тој ловец на 8 не треба да виси, нели? Од тука на најактивното место, А4, крал Г7, кралот го става на безбедно, ловецот од Б2 ја чува црната долга диагонала. Значи, уште еден подготвителен потек пред да влезе топот со решавачки ефект. Топ D1, напаѓа на D6, сега ловец E5, ловецот на B2 нема веќе што да прави, дама е 7 и сега топ C8. Евено топот е подготвен да влезе на C2. А5, топ C2, со закана топ F2 и топ H2 мат, крал G2, белиот за жал мора да се со крал лично да брани на F2, но сега конј D4, откриен шах, крал F1, ловец F3 со напад на топот, топ B1 и сега конј C6. Гледате како гармонично ги престрои фигурите црниот и во овој миг 33-тиот потек ботвиник се предава. Значи коњот ја нападна дамата и го ослободи полето D4 за црниот ловец кој што ќе дојде на D4. Зашто предаде белиот? Например, на дама C7 би следело ловец D4 и сега белиот не може да брани на F2. А тоа значи, например, по дама зема на D6, топ зема на F2 шах. Сега не може на G1, ќе добие откриен шах топ E2, значи мора крал E1, уште еден шах, топ E1, топ E2 шах. Сега не може на D1 заради топ E6 повторно откриен шах, значи мора назад крал F1 и топ H2. И гледате сега. Белиот ловец ги пази полењата G2 и 1, црниот ловец полета G1 и F2 и се е подготвено за топ H1. Значи една прекрасна, една динамична, жива партија одиграна на највисоко ниво и во меч за светски шампион. Велам ја гледавме 14-тата партија од првиот меч. Инаку трите меча одиграни помеѓу Ботвиник и Смислов, тоа ќе биде рекорд кој што ќе трае 30 години се до мечевите помеѓу Гари Каспаров и Антони Карпов. И воопшто во тие, значи, три меча Васили Смислов има една победа повеќе, 18-17, што говори дека тоа биле двајца шахисти со примерно иста сила. И последната партија што ќе погледаме во овој шаховски коментар, ќе видиме и на партија играна на
37-тиот шампионат на тогашниот Советски сојуз играна значи во Москва. Смислов со бели фигури против Михаил Талј. Двајцата во тој миг поранешни светски шампиони. Смислов се отвори со потегот C4. Имено Смислов во својата кариера ги има играно сите потези и E4, D4, C4, конј F3. Значи еден универзален шахист со кристално јасен стил. Конј F6, G3, C5, англиска партија, во која што исто така Смислов има голем придонес и со бели и со црни фигури. Ловец G2, конј C6, конј C3, G6, конј F3, ловец G7. Гледате, симетрична позиција во првите 5 потези, мала рокада, односно во првите 6. Сега најчесто белите тука настапуваат во центар со D4, тој е најамбициозен потег. D4, па се на што црниот најчесто зема CD4, конј D4 со мала просторна предност за белиот, или на D4 D6 да влезе во кралска ниска одбрана може црниот, но тука Смислов игра еден потег без претензии, навиден, тоа е потегот B3. Просто го развива црнополниот ловец, а Талј правилно игра D5. Значи кога белиот не сакаше самиот B4, тогаш црниот настапува во центарот, C зема на D5, конј зема на D5, ловец B2. Конј зема на C3, ловец зема на C3. Сега за црниот можеби најдобар потег беше E5, затоа што тој има доволно простор, треба можеби да го чува тој простор со потегот E5. Тоа е и поамбициозно решение, но веројатно Талј сметал дека Смислов нема некои амбиции во оваа партија и мислел дека брзо ќе направи реми по ловец зема на C3, D зема на C3, дама D1, топ F D1 и ловец F5. Се сме на 12-тиот потег и тука Талј предложил реми. И на прв поглед изгледа дека црниот сосема ја изедначил позицијата. Гледате, белиот нема кај да помине на D линијата. Двете страни го завршија својот развој, симетрична пешачка структура. Но Смислов, значи толку префинет позиционен шахист, чувствува дека белиот се уште има микроскопска предност и решава дека партијата треба да продолжи. И тој го игра потегот конј H4. Ќе видиме цело време дека ќе му постава на противникот некакви прашања на кои што како ќе тече играта се потешко е да се даде соодветен одговор. По конј H4 црниот има можности да игра, например, топот А на D8, да парира по D линијата или да отстапи со ловецот. Но со ловецот за жал не може да отстапи на полето D7, тоа поле е биено од белиот топ. Значи, ако играше топот А на D8, Смислов пишува дека ќе земе на F5 и по GF5, F4 ќе има микроскопска или минимална предност. Талј се решава за потегот ловец E6 и сега одличен потег, многу поучен, ловец зема на C6. Гледате, го дава белополниот, силниот белополен ловец за коњот, но му е расипува структурата на црниот. Значи ловец C6, клучен потег, без зема на C6 и сега коњот се враќа назад. Коњ F3. Сега сака да скокне на E5, да нападне на C6. Сега тука црниот не му дава на белиот да игра коњ E5 и Талј игра F6. Имаше варијанта да дојде ловец G4, веднаш да го предизвика тој конј и би следела една форсирана секвенца. Коњ E5, ловец зема на E2, топ E1 со напад на ловецот, ловец A6, коњ D7, значи не го зема тој пешак на C6, затоа што тоа само ќе му даде повеќе простор на белополниот ловец на црниот. Во некој момент ловец B7 и таа диагонала ќе биде отворена, туку коњ D7 и по топ E8 си го брани пешакот на E7, коњ C5 и по ловец C8 топот А на D1. И гледате, повторно коњот е доминантен над ловецот, коњот на C5 над ловецот на C8, а освен тоа белите топови се на двете централни линии.
Затоа, значи, по коњ F3, црниот игра F6 и сега белиот преку D2 ќе дојде на E4, коњ D2, топ FD8, коњ E4, со напад на C5, мора C4, сега коњ C5, темпо, го напаѓа ловецот, ловец F5 и одличен потек F3. Гледате сега, црниот ќе ја добие D линијата, но белиот крал токму ќе стигне на време на полето E1 да ги покрие тие слабости на отворената линија, а проблемите со структурата пешачка на црните остануваат. Значи по F3 прави место за кралот на F2, а освен тоа, по потреба, нели, уште повеќе ќе го ограничи ловецот, сака да го избрка со E4. Ловец C2, топ зема на D8, топ зема на D8 и сега крал F2. Гледате, ако топот дојде на D2, веднаш ќе биде замолен да се врати назад по крал E1, например. Од тука крал F7, сега B4. Ловец F5, крал E1 и сега E5. Црниот се обидува некако да направи контраигра, но Смислов мисли дека помалку одговорен потек би бил потегот ловец C8, на што белиот би продолжил со A4, задржувајќи својата иницијатива. Во партијата по E5, гледате, малку го ослаби полето D6 и белиот веднаш тоа ќе го искористи. Коњ B7 го напаѓа топот, топ D7, коњ A5. Сега висат двата пешаци на C линија, C5, без зема на C5, топ D5 и сега коњ B7. Го брани тој пешак, белиот можеше да одигра E4 и на топ C5 коњ B7, за напад на топот и на топ C7 коњ D6 шах, крал E7, но во топовска завршница црниот ќе има повеќе шанси, затоа Смислов правилно игра коњ B7, топ D7, коњ D6 шах, крал E7, G4, одличен потек, ловец E6 и топ B1. Конечно, топот дојде на Б линијата, че претходно G4 беше важно, затоа да го тргне од тука и сега белиот топ влегува во игра. Топ C7, замена на топовите, топ B7. Сега не може крал D7 заради замена на C7 и коњ E8 шах би го загубил пешакот на F6, значи црниот самиот мора да менува. Топ зема на B7, коњ зема на B7, крал D7. Сега имаме повторно критична позиција во оваа завршница. Ова е 32-иот потек на црниот, крал D7. Сега белиот треба да реши, да најде план како понатаму. Значи потегот коњ А5, кој што е школски потек, затоа што прави бариера практично, не му дозволува на црниот да прииде кон С пешакот. Но од друга страна Смислов, кој што долго размислувал тука, сватил дека ако игра коњ А5, за да може понатаму да ја засили својата позиција, ќе мора да го доведе кралот на Б4, за да го брани тој пешак на С5 и да може да го ослободи коњот за игра и да нападне истовремено потоа со коњ А5 и на С4, но тој вели во некој момент црниот ќе отвори играта на другата страна, веројатно со F5 и ќе проба со кралот да помине од другата страна и да направи контраигра. И затоа тој го игра потегот коњ D6. Тоа е тој потег со најтешкиот потег во оваа завршница со два извичника. Коњ D6. Значи повторно ќе имаме трансформација од материјална во позициона предност. H6. За да одигра, нели, крал C6, сака да помести еден пешак од полето H7, затоа што белиот ќе игра коњ E8, па ќе земе на F6, да не виси на H7. Крал F2, крал C6, крал E3 и сега A5. Црниот нема многу опции. Можеше да игра тука F5, например,
Но по Gf5 би следел прво потегот F4 да се определи пешачката структура. Гледате сега, F4 е важен потег. Прво, пешакот на F5 останува на полето на ловецот. Сега, ако игра E4, крал D4 се разбира, на EF4, крал F4, а на крал D5 би следел потегот конј E8. Сака конј C7 и добие на пешачка завршница, EF4, крал зема на F4, крал зема на C5 и сега конј G7. Исти број пешаци, но сега ќе го загуби тој на F5 и црниот би дошол во загубена позиција. Значи, затоа во таа позиција по крал E3, црниот игра потег A5. Сега конј E8, напаѓа на F6, F5 мора, сега конј G7, напаѓа на E6, ловец D7, G зема на F5, G зема на F5 и повторно тој потег F4. Решавачки потег. Сега ако црниот земе на C5, тогаш F5 и на крал D5, крал F4, белиот токму навреме стига. Затоа црниот игра крал D5 и сега повторно еден многу елегантен и силен потег C6. Во празна, во завршница, гледате жртва пешак. Но како да се земе тој пешак? Ако го земе со ловецот, тогаш конјот ќе земе на F5. Да. А со кралот, ако земе на C6, тогаш F пешакот од F4 ќе земе на E5. Значи, црниот практично не може да земе, игра ловец C8 и сега C7. Овој пешак на C линијата, тој нема да излезе во дама, се разбира, но тој има улога да ги одвлече, да ги одвлекува црните фигури. Значи, црниот мора да пази на него, а тоа ќе ги стесни многу неговите можности. По крал D6, белиот игра H4, односно тој потег бил запишан, нели, во тоа време, пред компјутерно време, нели, партиите по 40, по контролата, 40 потези и 5 часа игра биле прекинувани и се продолжувале следниот ден, а оној потег, во случајов белиот го запишал потегот H4, а тај по домашната анализа решил дека е безсмислено да го продолжува отпорот во оваа партија. Но за нашите слушатели и гледачи ќе дадеме некоја варијанта за да видиме зашто црниот се предал. Имено тој ако игра на пример ловец D7, а што да игра, тој мора да чека да стои кралот, имено мора да пази на E5, значи на F5 да може да земе. Со пешаци не може да игра, A4, A3 ништо не се сметнало, значи останува да игра со ловецот, ловец D7 би следало конј K5. И на ловец C8, сега белиот би земал на E5, F зема на E5 и по крал E5 белиот би одиграл конј F4. Што би добил со конј F4? Сака да игра H5 и понатаму конј G6 шах и кога црниот крал ќе отстапи од E5 од централното поле, тогаш белиот крал ќе дојде на F4, па конјот преку H4 или преку E7 ќе земе на F5 и така натаму, значи белиот ќе дојде, ќе добие оваа партија. Значи една типична партија за Смислов со една железна логика, со таква чистота и јасност на мислата, значи врвна техника. И тоа е во оние партии за кои што говорев дека Смислов некогаш неговите противници просто не знаеле каде погрешили, зашто е загубиле партијата. Тоа би било, почитувани, се за овој коментар во шаховскиот дел. Се надевам дека уживавте, видовме 3 прекрасни партии на седмиот во историјата на шахот, светски шампион Василий Василјович Смислов. Почитувани, верувам дека уживавте во мајсториите на седмиот светски шампион Василий Смислов. Видовме 3 одлични партии од неговото огромно шаховско творештво, но ќе останеме со Смислов и во следниот коментар, во следната емисија Шах со Љубиша Андоновски. Останете со добро здравје, чувајте се и повторно сме наскоро по следниот шаховски коментар и следната емисија. Поздрав до вас!